Репрезентативни подароци, владата. Проценета вредност 7 милиона, потрошиле 1.180.000. После си купиле пак уште некој поклон, 236.000. 7.080.000 денари имаат рамка да трошат. Види, они си купиле 4.602.000 денари поклон. 75.000 евра е тоа. Поклони. Во исто време Мицика у изјава вика, па не чини толку колку што некои сакаат да кажат овие медиуми кои што не мразат. Не те мразиме, Мицкоски, не те мразиме воопшто. Значи, ние видовме дека овој месец они за да рентаат авион, да јадат манго и да си купат поклони, потрошиле еден куп пари. Значи, потрошиле 1.000.000 евра. Истовремено, истите тие морализираат као, абе, како јадете вие црешни у февруари и гројзе? 17,5 грама црешни. И 100 грама Нескафе, лименка сте купиле. Мајката, бе. Па ова збори у собрание за грашоците, цените. Па што грашок, бе, човече, вие сте купиле грашок у влада за да отворите маркет. Крадете за по дома носите. У меѓувреме, инфлацијата гарантирам дека е над 15%.